Дания. Во Калифорнија се чека и со недели да се погребаат починатите од ковид. Погребалните предпријатија го применуваат принципот кој прв дојде, тој ќе биде услужен. Фрижидери со бесплатна храна за гладните во Лос Анджелес. Амазон и Netflix. Останете со нас. Поздрав од Вашингтон, ова е Newsflash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Милена Ѓоргиевска. Погребалните фирми во сојузната држава Калифорнија се преоптоварени поради големиот број на смртни случаи како последица на COVID-19, поради што семејствата мора да чекаат и со недели за да ги погребаат починатите. Бројот на слободни кревети во одделението за итна помош драстично е намален во епицентарот на коронавирусот во Калифорнија, Лос Анджелес. Исто како и болниците, погребалните фирми се претоварени заради смртни случаи од ковид и ужалените семејства мора да чекаат со недели за погребување на саканите. Им кажуваме на семејствата дека е потребно време, дека работите не може да се забрзаат. Чекањето може да биде до 4 недели. Повеќе од 28.000 луѓе починаа во Калифорнија од COVID-19 и над 11.000 само во општината Лос Анджелес. Семјуел Итон работи за компанија за транспорт на починати лица. Пред 4 дена имав 10 повици. Немавме место, се обидувавме да најдеме други мртовечници да ги сместиме телата таму. Our phones have been ringing off the hook. Во моментов работиме на принципот кој прв дојде ќе биде услужен. Имам работници кои градат повеќе простор за да можеме да примиме повеќе луѓе. Колегата на Бојт, Роб Карлин, вели дека бил принуден да одбие ужалени семејства. It's an unprecedented situation. Ова е ситуација без преседан. Имаме проблем со капацитетот во Лос Анджелес, морав да им кажам на семејствата, 8 семејства за последниве 4 дена, дека не можам да им помогам. Објектот што го користиме за фрижидери, балсамирање и сето тоа може да прими 85 луѓе. Вчера бев на место кое е за 375 луѓе и таму нема место. Тие чека на камион со фрижидер во вторникот за да ги сместуваат. Се уште се долги редиците за тестирање за COVID-19 до болницата Мартин Лутер Кинг. Оние кои се најранливи се особено загрижени. Затоа што имам диабетес и што сум стара. Затоа. Ситуацијата е толку критична што Националната гарда на Калифорнија била повикана и наводно ќе испрати камиони фрижидери и ќе помага во давањето медицинска помош. Пандемијата остави и многу гладни низ Америка. Сепак, некој најдоа начин не само да се повратат туку и да помогнат и на други. За еден таков пример, во продолжение. Хили Олива отворил киоск за мексиканска храна во Лос Анджелес во 2019 година, кој во рокот само неколку недели станал неверојатно популарен. Но откако почна пандемијата во средината на март, проследена со рестриктивните мерки, Лива бил принуден да го затвори бизнисот. Без приходи немал пари да плати кирија и се соочил со закана да остане на улица. Тогаш решил дека нема што да изгуби и ја отворил сметката на GoFundMe. It was such an emergency because if we didn't pay the rent. Беше итна ситуација бидејќи не ја плативме киријата тој месец, технички можевме да станеме бездомници. Немавме храна, беше катастрофа. Но јавноста одлично одговори на GoFundMe, првично донираше 5000 долари што беше доволно за две кирии. Почувствувавме дека имаме обврска да и се одолжиме на заедницата. Почнавме да готвиме за неа. Потоа Лива контактирал група на Инстаграм од која обезбедил фрижидер за заедницата. Секој можел да остави храна во него и секој што е гладен да земе. Лива готви бесплатни оброци еднаш неделно. Со помош од волонтери, тие се носат на оние на кои им се најпотребни. Што е подобро од топол оброк? Кога не се чувствувам добро, ако некој ми донесе топла супа, не само што ќе ми го згрее телото, туку ќе ми ја стопли и душата. На менито може да се најде пилешко или телешко месо со ориз, салата, авокадо и сирење. Откако Лива почнал со организирање на готвење за заедницата, има направено повеќе од 3500 топли оброци за најпогодените. Признава дека е невозможно да му се помогне секому, но тој прави се што може. Ни се што луѓето поминуваат во време на пандемија, како изолација, небожност да се разговара со соседот и многу други стресни ситуации,
Оваа храна им представува зрак надеж. Луѓето ќе се насмрнат. Целта е да им дадеме надеж полесно да го поминат следниот ден. А мерките за изолација особено се одразија и врз филмската индустрија. Годинешниве конкуренти за Оскар, освен во киносалите, сега може да се видат и на стриминг мрежите како HBO Max, Disney Plus, Amazon и Netflix. Наместниците на HBO Max. Warner Brothers објави дека сите нивни блокбастери во 2021. Анимираниот филм на Pixar, Soul, се прикажува на платформата за стриминг на Disney, Disney Plus. На пат кон музичка аудиција, пијанистот Джоел Гарднер, кого го игра Джейми Фокс, имал сериозна сообраќајна несреќа, неговата душа се одвоила од неговото тело, времето е од клучно значење душата да го најде патот назад во телото на Гарднер. Филмот собра пофалби како најдобар анимиран филм годинава, во кој играат главно црни актери. Ма Райнис Блек Бодам е филмска адаптација на театарска представа од добитникот на Пулицерова награда Август Вилсон. Добитничката на Оскар Виола Дейвис ја игра мајката на блузот од 1920-тите, позната како Ма Райни, и настапува заедно со амбициозниот трубач Леви, кого го играше Чадвик Босман во неговата последна улога пред да почне минатиот август. Босман може да добие Оскар постхумно за оваа улога. Филмот се прикажува на Netflix. И не се празници без блокбастер на Том Хенкс. News of the World, западна драма, го следи капетанот Кид, ветеран од граѓанската војна, на кого му починала сопругата, а кого го игра Хенкс, на опасно патување, придружувајќи сирача до незините роднини. Девојчето го загубило семејството и било одгледано од племето Киова на домородни американци. Филмот фрла светлина врз белите деца кои биле киднапирани и израснати од домородни американци во 1800-тите години и тешкотиите што овие деца ги имале при нивната рехабилитација во западната култура. Студијата на Универзал се уверени дека филмот, што се надава на Оскар со Том Хенкс и режисерот Пол Гринграс на чело, ќе донесе широка публика назад во киносалите оваа празнична сезона. Благодарам на вниманието. Имајте пријатен викенд. До гледање до понеделник. We'll be right back.